Кошаркарите на МЗД Скопје Аеродром и во сезоната 2014-15 ќе бидат дел од Јадранската лига во која дебитираше минатата сезона како прв клуб од Македонија во тоа надпреварување. Иако новата сезона во АБА лигата се уште не е започната, уште од сега се знае дека МЗД Скопје исто како и екипата на Шолнок и наредната сезона ќе бидат дел од Јадранската лига. На тоа нема да влијае пласманот на двете екипи во сезоната која почнува овој петок со дуелот на МЗД Скопје и Унион Олимпија во Скопје, што металците ќе бидат заштитени од испаѓање од лигата. Тоа е практично и потврдено со членот 9.6 од правилата на АБА лигата во која стои дека на МЗД и на Шолнок ќе им бидат доделени посебни покани за сезоната 2014-15, секако со плаќање на одредена котизација за настап во лигата. Одиграни првите 8 средби од второто коло во групите ЕФ, Г и Х во Лигата на шампионите. Арсенал проложи со серијата победи против Наполи на Емирати стадионот. Резултатот го отвори Озел на 1:0, а до крајот на првиот дел Журу се запиша во листата на стрелците за 2:0. Резултатот остана активен до самиот крај на средбата во која Горан Пандев одигра 60 минута за гостите од Италија пред да биде заменет од страна на Бенитес. Сигурна победа пред својата публика во групата Ф забележи Борусија Дортмунд која со 3:0 беше подобра од Олимпик Марсеј. Левандовски беше двоен стрелец за милионерите, а еден гол постигна и Ројс. Во групата Х, Барселона потешко од очекуваното, дури откако Селтик остана со играч помалку, успеа да слави со 1:0. Стрелец на единствениот гол беше Фабрегас во 76-та минута. Без победник заврши вториот дуел, кој се одигра во Амстердам, во кој Ајакс и Милан постигнаа по еден погодок. И двата гола беа постигнати во последните моменти од средбата, кога најпрво Стефано Денстил во 90-та минута го отвори резултатот, за 4 минути подоцна Марио Балотели од пенал да ги постави конечните 1:1. Во групата Г по ремито без голови помеѓу Зенет и Австрија Виена, екипата на Атлетико Мадрид успеа со 2:1 да слави на гостувањето во Порто. Арда Турон со својот гол во 86-та минута им донесе 3 бода на мадриѓани. И во последните две средби синоќа, Челси славеше на гости против СТУА со 0:4, а Шалке исто така како гостин го совлада Базел со 0:1. Денеска второто коло ќе се комплетира со 8-те средби од групите А, Б, С и Д, а дербито се игра во Манчестер, каде Сити е домаќин на шампионот Бајер Михен. Тимовите на Олденбург и Литвос Рита се изборија пласман во полуфиналето на квалификацијскиот турнир за пласман во кошаркарската Евролига, што се игра во Вилнус. Олденбург во првото четвртфинале го совлада Варезе со 79-74. Дженкин со 18, односно Креймер и Полдинг со по 15 поени беа најефикасни играчи на Олденбург. Во вториот меч Литвос Ритас ја совлада Рига со 80-71. Литванскиот репрезентативец Сеј Бутис со 23 поени го предводеше својот тим до победата. Вечерва на турнирот ќе играат Химки и Остенде, односно Нимбург и Банвит, пошто ќе се формира втората полуфинална двојка. Надпреварите од полуфиналето се играат утре вечер, а финалето се игра следниот ден. Организаторите на тенискиот Гренслем во Австралија најавија дека ќе го зголемат фондот на награди за 2,8 милиони долари, со што вкупниот фонд на турнирот ќе изнесува 31 милион долари. Победниците во мајшкиот и во женскиот сингл ќе бидат наградени идентично како што тоа беше случај во изминатите години. Организаторите позитивно одговорија на барањата на играчите да ги зголемат наградите, па сега Вимблдон дели 36,5 милиони долари, US Open 34,3, а Ролан Гарос 29,7 милиони долари. Новина во Мелбурн е тоа што третиот по големина терен, Маргарет Корт Арена, ќе добие кров, кој во целост ќе биде подвижен во 2015 година. Австралија Open ќе се игра од 13 до 26 јануари, а титулите ќе ги бранат Новак Џоковиќ во машка и Викторија Азаренка во женска конкуренција.